Традиционалната штипска музичка разгледница е дело на станите со кои ќе се заокружи 31-то издание на најстарата културна манифестација на истокот, Штипско културно лето 2016. Познати штипски групи и пејачи, вечерва со почеток во 21 часот во Дому на млади, ќе им приредат одлична забава на посетителите. На Штипјани им останува да погледнат уште два настани, и тоа проекција на филм и рок симфонија во изведба на камерниот оркестар од Битоло и неколку познати солисти, чиј настап ќе го означи крајот на Штипско културно лето. Станува збор за рок симфонијата, на која ќе учествуваат 30-тина веќе докажани музичари и кои ќе свират рок симфонии, тоест ќе имаат изведба на рок песни. Освен оркестарот, ќе имаме и вокални солисти. Се работи за Михајло Трајковски Сак, Жарко Екимовски и Петар Христов. Исто така, настанот ќе биде проследен и од хор, што значи дека ваков настан досега не сме имале можност да проследиме во Штип. Досега Штипјани има можност да погледнат 7 театарски представи, 11 концерти, 5 промоции на книги, 3 промоции на филмови и 4 ликовни изложби. Најмасовно во делот на театарските представи, во делот на промоцијата на штипски уметници, тука градскиот хор, да речеме, во градскиот хор Штип беше масовно посетен нивниот концерт, потоа концертот на Палија и на Дуковска, промоцијата и изложбата на Драган Ристов. Значи, кога станува збор за штипски уметници, имаме масовна посетеност, нешто што отсекош било така. Кога имаме уметници кои што не се толку афирмирани, посетеноста е просечна. За прв пат оваа година програмата на Штипско културно лето ја збогати и настани кои за прв пат се организира. Штипската библиотека Гоце Делчев оваа година организираше денови на Ацо Шопов. Општина Штип за 31-то издание на културно лето одвои 700 000 денари од буџетот.